Денеска се одбележува Меѓународниот ден на толеранцијата. Македонската академија на науките и уметностите и мисијата на УПСЕ во Скопје дискутираа на тема мултикултурализмот и толеранцијата, миграциите и предизвиците на социјалната интеграција. Постои ли толерантност, односно колку Македонија е толерантна земја? Мислење за ова имаме од доцент доктор Трајче Стојанов од Факултетот за образовни науки при УГД. Ако земете предвид историјата на оваа држава и контекстот во кој што живееме, ќе видиме дека ние сме биле мултикултурна и интеркултурна држава уште многу пред тој концепт да се тематизира на ова теориско ниво во Европа. Именно мултикултурализмот како теорија настаната никнате во Европа, во обидот Европа да се справи со големиот број на мигранти, посебно со муслиманската миграција. И тоа е концепт кој што настанува во средината некаде на минатиот век. Но од друга страна, ако земете уште на почетокот на векот, ние сме имале еден проглас кој што бил во својата суштина мултикултурен и интеркултурен. А тоа е Крушевскиот манифест. Имено тамо се повикуваат македонци, власи, роми и така натаму да се борат против заедничкиот непријател и да слободат Македонија. Стојанов нагласува дека всушност толеранцијата е пасивен принцип. Во одредени ситуации мнозинството не толерира доколку се почувствува загрозено од ништо и за ништо. Таа дозволува само некого да толерираме. И тука е доволно. Значи, ќе ги толерирам ромите, ќе ги толерирам албанците, ќе ги толерирам турците, но тоа е пасивна категорија. Не е активна, не е инклузивна. Толеранцијата значи те толерирам само до оној момент до кој што не ме загрозуваш мене. Толерантноста може да се воочи со терористичкиот напад во Париз. Се работи за навистина загрижувачка ситуација не само за Европа, туку и за нашата земја. Сериозни предизвици се надвиснати над Европа, а тоа во голема мера не засега и нас. Имено, што би случило сега? Европа би станала поприлично нетолерантна, би ги разбудили сите овие десничарски движења кои што тлеат. Во Франција имате партија која што е изразито националистичка, но ова од друга страна би ги стимулирало и постоечките влади да преземат такви некакви радикални чекори на затварање на своите граници, на затварање на протокот на бегалци, и тоа ќе значи дека првата брана во која што ќе ударат овие земји од Балканот, Грција, Македонија, Србија и така натаму, ќе бидат први на удар, така што мислам дека да не звучам песимистички, но нас не чекаат тешки денови. Акцентот за одбележување на Меѓународниот ден на толеранцијата е ставен на овој немил настан во кој се нарушени човековите права независно од етничката